Добар ден, почитувани гости. Добро дојдовте на новата презентација на ГС1 системот на стандарди. Презентација за компаниите членки на ГС1 Македонија преку Zoom митинг апликацијата. Моето име е магистар Милутиновиќ Срѓан, стручен соработник за тренинг и едукација во ГС1 Македонија. Како одговор на потребите на бизнисите и нивните надчовечки напори да ги исполнат договорените сделки со своите бизнис партнери или да ги задоволат потребите на своите потрошувачи, тимот на ГС1 Македонија е достапен преку сите форми на комуникација. Сите сервиси се целосно функционални и достапни секој ден во неделата, 24 часа. Сите апликации за зачленување и добивање на решение за ГС1 баркодови се процесираат веднаш по аплицирањето. Членството во ГС1 Македонија овозможува широк спектар на придобивки преку користењето на сервисите кои ГС1 Македонија ги нуди на своите компании членки. Мојот ГС1 и ГС1 каталогот се само дел од овие сервиси. Покрај тоа, достапни се и голем број на едукативни материјали во вид на брошури, прирачници и водичи на нашиот сајт www.gs1mk.org.mk, кој постојано се иновира со корисни информации и содржини поврзани со активностите на ГС1 Македонија, но и од работата на ГС1 заедницата ширум светот. ГС1 Македонија повеќе пати во годината одржува едукативни настани во вид на конференции, семинари и работилници со учество на експерти од тимот на ГС1 Македонија и домашни и странски експерти за голем број области во кои ГС1 стандардите наоѓаат своја примена. ГС1 организацијата е глобално семејство на над 115 организации членки широм светот. Формирана е во 1974 година со седиште во Брисел, во кој членуваат над 2 милиони компании членки. ГС1 е организација која дизајнира и имплементира глобален систем на стандарди за синџирот на снабдување под името ГС1 стандарди, кои обезбедуваат рамка што овозможува производите, услугите, информациите за нив да се движат ефикасно и безбедно во корист на деловните активности и подобрување на животите на луѓето секојдневно и насекаде. ГС1 ги обединува компаниите кои ги претставуваат сите делови на синџирот на снабдување. Сите заедно со ГС1 организацијата, производителите, дистрибутерите, трговците на големо и мало, болниците, транспортерите, царинските организации, девелоперите на софтвери и на информатички решенија, локалните и меѓународните регулаторни органи создаваат стандарди во работењето. ГС1 Македонија е една од организациите членки, како што рековме, една од 115 организации членки, и е единствен овластен претставник на ГС1 глобалната организација во Република Северна Македонија и поседува сертификат за ексклузивни права да управува, обезбедува единственост и интегритет на ГС1 системот на нејзина територија и да доделува ГС1 идентификациски броеви на македонските компании кои се неопходно потребни во менаџментот на националниот и светскиот синџир на снабдување и соработка меѓу деловните партнери и создавање на поефикасни, побезбедни и одржливи начини за одвивање на процесите преку глобални стандарди. Формиран е во 94-та година, над 1200 компании членки и национален префикс е 531. ГС1 Македонија има разбирање за проблемите на индустриите, за сите засегнати и на сите засегнати страни во синџирите на снабдување, ги олеснува соработката и комуникациите помеѓу страните, ја води и координира исполнетоста на потребите на индустриите, овозможува поддршка во имплементацијата на ГС1 стандардите. За да дојдеме до самиот ГС1 систем на стандарди, прво општо ќе ги дефинираме што се тоа стандарди и зошто се потребни стандарди во работењето. Стандардите претставуваат договори што ја структурираат секоја активност или било која индустрија, работата во било која индустрија. Стандардите може да бидат правила или упатства кои секој ги применува. Стандардите може да бидат начини за мерење, опишување или класификација на производи и услугите, а стандардизацијата е доброволна соработка помеѓу индустриите, потрошувачите, државните органи, истражувачите и другите засегнати страни за развој на технички спецификации засновани врз консензус. Стандардите се потребни затоа што е потребна разбирлива комуникација помеѓу компаниите во глобализираната економија. Стандардите помагаат во одржување на трошоците пониски преку полесна интеграција и усогласеност со деловните партнери и регулаторните барања. Овозможуваат компаниите да се фокусираат на користењето на информациите, а не само на начинот на нивната размена. Ма што би било кога не би постоеле глобално прифатени стандарди? Без глобално прифатени стандарди, деловните процеси стануваат многу посложени и поскапи, особено за компаниите кои произведуваат производи од голем број компоненти кои доаѓаат од различни места во светот. Така, на пример, не постои еден единствен глобално прифатен стандардизиран тип на електричен приклучок. Конечно, како исход се јавуваат дополнителни трошоци кои компаниите ги чинат многу и мора да ги пресметаат во цената на производите и да ги пренесат на крајните потрошувачи. На тој начин дојдовме до самиот ГС1 системот, глобалниот систем на стандарди. ГС1 е, како што веќе рековме, дека дизајнира и имплементира глобален систем на стандарди за синџирот на снабдување. ГС1 стандардите обезбедуваат рамка што овозможува производите, услугите и информациите да се движат ефикасно и безбедно во корист на деловните активности и подобрување на животите на луѓето секојдневно и насекаде. ГС1 ги обединува компаниите од сите големини индустрии кои ги претставуваат сите делови на синџирите на снабдување. ГС1 системот на стандарди претставува современ мултисекторски технолошки систем за синхронизација на снабдувањето, е уникатен меѓународен систем за стандарди за обележување и идентификација на производи и на услуги. ГС1 системот на стандарди е заеднички и стандардите се глобален јазик на бизнисот во современата меѓународна трговија што обезбедува клучните процеси да се одвиваат непречено во сите индустрии помеѓу сите засегнати страни. Значењето на ГС1 стандардите е уште повисоко затоа што на сите засегнати страни во синџирите на снабдување може да им помогнат да ги пронајдат оние податоци кои за нив се битни. ГС1 стандардите обезбедуваат заеднички јазик за идентификација, зачувување и размена на податоците или прибирање и размена на податоците долж синџирот на снабдување, а притоа обезбедуваат битните информации да бидат достапни, точни и лесно разбирливи преку структура и формат веднаш употребливи на лице место. ГС1 стандардите претставуваат поддршка за потребите за информации на компаниите во интеракција едни со други во синџирите на снабдување, особено информациите потребни за поддршка на деловните процеси преку кои комуницираат учесниците во синџирите на снабдување. Особено значење ГС1 стандардите имаат во глобалниот дигитален свет на денешницата, бидејќи ги поедноставуваат бизнис процесите и овозможуваат полесна идентификација на продажните и логистичките единици на производи, локациите, средствата, потоа прибирањето и обработката на информациите и размената на податоците во сите синџири, во сите точки на синџирите на снабдување. Во светот каде што информациите значат значителна заштеда на време, а времето значи пари, потребата за поседување на навремени и квалитетни информации експоненцијално расте секој нов ден. Г1 стандардите претставуваат глобален јазик на бизнисот кој податоците ги прави подостапни, поточни и полесно разбирливи. Најзначајни бенефити за корисниците на Г1 стандардите се интероперабилноста, следливоста, оперативната ефикасност и автентификација, бидејќи интероперабилноста значи олеснето водење на бизнис, следливоста значи трагање и следење на единиците производи долж синџирите на снабдување, оперативната ефикасност значи автоматизација и редукција на мануелното извршување на процеси, а автентификацијата значи уникатна идентификација на компаниите и самите производи кои тие ги произведуваат и ја засилуваат следливоста и превенцијата од фалсификувањето и со тоа заштита на потрошувачите. Сето тоа значи зголемена доверба преку интероперабилност и транспарентност и видливост во синџирите на снабдување. Бидејќи, поради тоа, системите и процесите помеѓу трговските партнери можат да работат ефикасно и ефективно, а кога вие и вашите трговски партнери користите Г1 стандарди за да идентификувате, прибирате и споделувате информации, овозможувате интероперабилност, која е клучна за постигнување на транспарентност и видливост во синџирот на снабдување. Г1 глобалните стандарди ја намалуваат комплексноста, ги намалуваат трошоците, овозможуваат компаниите да се фокусираат на користењето на информациите, а не само на начинот на нивната размена, овозможуваат развој, имплементација и користење на напредна електронска бизнис комуникација на сите играчи во синџирите на снабдување во врска со сѐ, преку системи за електронска размена на податоците, на англиски Electronic Data Interchange, EDI акроним, односно размена на деловни документи во електронски формат и автоматизација на процесот од нарачка до наплата, односно order to cash. За време на глобалнава пандемија на COVID-19, се случи драматично зголемување на дигиталните комуникации. Вистинска дигитална трансформација се случува со многу побрзо темпо отколку што било кој можеше да замисли. Откако ќе излеземе од оваа криза, луѓето ќе стекнат нови навики, а стекнатите навики ќе продолжат да ги користат. Сѐ повеќе луѓе користат виртуелна комуникација, далечинско работење и студирање, а купувачите веќе кои започнале да користат достава до домовите и купување преку интернет, веројатно и ќе продолжат да ги користат овие погодности. Дигиталната трансформација има неограничен потенцијал, но само ако можеме да веруваме дека податоците што ги добиваме за производите и услугите се точни и ажурирани. Дигитална трансформација е фундаменталната промена во начините како брендовите испорачуваат вредности до своите потрошувачи. За сѐ ова да може да се случи, а процесите да бидат ефикасни и поткрепени со информации на кои може да им се верува, потребни се општо прифатените Г1 стандарди. Како резултат на дигиталната трансформација се случи биповите, односно скенирањето на производите на каса преку баркодови, оние бип што ги слушаме секој ден во маркетите, станаа кликови поради онлайн трговијата. Затоа потрошувачите и регулаторите бараат целосна транспарентност на брендовите и поприспособливи синџири на снабдување. Уникатната и недвосмислена постојана идентификација на производите, проследена со квалитетни податоци, е неопходна. Г1 развива стандарди и услуги како алатки за брзина и квалитет и разбирливост на податоците, кои произлегуваат од дигиталната трансформација. Најважните приоритети во работата на Г1 се електронската комерција, квалитет на податоците, безбедност на пациентите и на потрошувачите, следливоста, менаџментот на граничните процедури, одржливоста на процесите и приватноста. ГС1 стандардите ги поткрепуваат синџирите на снабдување, ги намалуваат трошоците и даваат исклучителна ефикасност во многу различни индустрии. Тука се трговијата, здравството и фармацијата, транспортот и логистиката, производството на храната, производство на храна и дистрибуција на храната, техничките индустрии, операции со готовина и издаваштвото.